да ги зарамниме веќе еднаш длабоките бразди на делби и омраза. Бидејќи во омразата никој нема, ниту иднина, ниту надеж, ниту вие, ниту ние. Само здружени и со меѓусебна доверба секогаш и секаде ќе бидеме посилни. Историјата е еден отворен процес кој постојано се допишува, а ние, македонците, сакаме нашата историја да ја пишуваме само со нашето македонско писмо и само со нашата македонска вистина.